Во однос на гасификацијата. Во однос на гасификацијата, поврзано со претходното прашање, едно од најважните прашања, и ние затоа, точно како влада, оваа година во буџетот на Република Македонија детерминиравме 2 милијарди 234 милиони денари. Битна е бројката, па затоа и ја запамтив, или таа е точно 16% повеќе од тоа што било претходно детерминирано. Но тоа не се само пари кои што ќе бидат искористени за гасификација. Тие 30-тина и нешто, 35 милиони евра точно, значи, кои што се детерминирани во буџетот на Република Македонија, се само поддршка, односно домашното учество за кредитот од Deutsche Bank, кој што е 90 милиона евра, со кој што треба да се направи гасоводната мрежа во Република Македонија. Гасоводната мрежа во Република Македонија денеска е само една цевка која што е од Бугарија, од близина на Ќустендил, нели, и мине преку Куманово, Кратово, Крива Паланка и доаѓа до Скопје. Тоа е денеска гасифицирано во Македонија. Сега се гради гасоводна мрежа која што треба да направи еден крак према Тетово, Гостивар и тој регион и друг крак да оди доле према Источна Македонија, Штип, Струмица, но и да заврши истиот тој во Неготино и Битола, значи да направи еден круг. Првата цел е тоа гасоводна мрежа, сега имаме една малце специфична ситуација да овој второво градење е во рамките на Македонски енергетски ресурси, која што е 100% во државна собственост и таа сѐ уште не е гасоводна мрежа, само цевки се, низ нив нема гас, а за да стане гасоводна мрежа треба да се приклучи на претходниов цевковод кој што е на Гама, собственост на Гама, а таму собственоста е мешовита помеѓу државата и помеѓу Макпетрол. Точно тоа го решава, или точно тоа е еден од проблемите што го решава Законот за енергетика, каде што вика дека мора да се направи unbundling, значи разграничување на собственоста или на дејноста, значи Макпетрол е веќе разговарано со менаџментот, има согласност да излезе од собственоста на цевководот и со тоа ќе постигнеме да тој цевковод стане 100% во собственост на државата и тогаш лесно ќе го споиме, значи Гама гасоводот, лесно ќе го споиме со цевководот на Мери, ќе стане тоа една примарна мрежа за гас. Таа примарна мрежа за гас ќе има задача да донесе гас до секоја општина, односно или до секој индустриски капацитет. Од тука натаму, Законот за енергетика детерминира дека може секоја општина да донесе посебна одлука дали сака сама да инвестира во дистрибутивна мрежа во општината или тоа да го направи со јавно-приватно партнерство. Новиот закон за енергетика, кој што, почитувани пратеници, ќе дојде пред вас на почетокот на следната година и ја ве замолувам да го поддржите и ве замолувам, значи, по него да расправате. Тоа е закон кој што решава многу овакви проблеми, а посебно проблемот, значи, на гасификацијата. Значи, кратко речено, прво мораме да направиме една примарна мрежа, тоа е инфраструктура, која што ќе донесе гас до секоја поголема општина и за тоа се одредени средства и тоа ќе се направи и тука ќе бидеме посветени, значи, интензивно да градиме, а после тоа мора во секоја општина да се направи дистрибутивна мрежа за да тој гас дојде до секое домаќинство. Значи, не постои во Западна Европа или во развиениот свет да вие трошите електрична енергија таму каде што има достапен гас за греење на топла вода, за готвење, за загревање. Затоа што, сосема кратко, не само од еколошки аспект, него и од енергетски, од ценовен аспект, ако вие гасот го користите, да речеме, за правење на електрична енергија, а после таа електрична енергија ја носите во домаќинствата, па со таа електрична енергија се загревате или готвите, или, не знам, греете топла вода, сеедно што и да правите, од сето тоа, вие од енергетската моќ на гасот користите не повеќе од 50-тина проценти. Додека тој гас за истите тие намени го користите во домаќинствата, тогаш неговата искористеност е 97, 98%. Значи, не само од еколошки аспект, него и од енергетски аспект, и од ценовен аспект е тоа исплатливо, и од аспект на енергетска ефикасност. Значи, практично, тие две решенија, решението на екологијата и решението на енергетиката, се меѓу себе компатибилни. Само треба да ги ставиме во рамки кои што треба да кажуваат здрава логика и здрав разум. И од економски аспект, а и од аспект на заштита на човековата околина. Јас имам прочитано три од четирите анализи кои што постојат во Република Македонија во врска со загадувањето пред се на градот Скопје, но не само и на Скопје, него и на останатите градови кои што се значително загадени. И бидејќи конкретно прашањето беше поставено дали е јасно кои се изворите на загадување, да, во тие студии е јасно кои се изворите на загадување. Првиот и најголем извор на загадување, овака наредени по приоритети и по големина на загадувачи, да речеме, е загревањето во текот на зимските месеци. Вториот најголем извор е автомобилите, односно транспортот, и третиот по големина загадувач е индустријата. Но индустријата е на трето место. Како да се реши проблемот? Проблемот треба да се реши со дејствување на изворите. Не можете да го решите проблемот со дејствување на последиците. Вие треба да дејствувате на причините. За да се дејствува на причините, единствена, а тоа после ќе го поврзам со гасификацијата на третото прашање што го постави ценетата пратеничка, ќе одговорам, значи, е да дејствувате на изворите. Изворите се, значи, мораме ние да сватиме дека типот и начинот на греење мораме да го измениме. Не можеме да се грееме на дрва, да се грееме на ќумур, да се грееме на сецкани гуми или други енергенси кои што прават сериозна полуција на издувни гасови кои што се штетни, или така наречени ПМ честички. Во таа смисла, сакам да кажам дека единствен начин како тоа да се реши е да се заменат горивата. А како ќе ги замените горивата? Треба да ги замените на начин што треба да секаде каде што има горива кои што прават полуција на ПМ честици, да ги замените со горива кои што тоа не го прават. Па затоа гасификацијата ќе биде многу важна во овој чекор, но гасификацијата, за разлика од тоа што мислам дека досега се правеше, треба да тргне од таму каде што нема топловодно греење. Значи, треба да тргне, ако зборуваме сега конкретно за градот Скопје, треба да тргне од надворешните прстени на градот Скопје. Па така, од надвор да тргне гасификацијата кон центар, а додека топловодната мрежа да тргне од центар према надвор. Зошто? Затоа што вие практично нема потреба, ако сте богата држава и ако можете тоа да си го дозволите, се разбира, е многу добро вие во еден ист комплекс да имате и топловодно греење и гасоводна мрежа. Тоа е одлично. Но ако сте вие сиромашна држава која што ги нема круцијално решено тие проблеми, тогаш е подобро да до секое домаќинство донесете барем еден од овие два извори. Едно е топловодното греење, значи тоа ќе ги намали, нормално ќе ја намали полуцијата, поготово ако топлата вода се добива од когенеративни постројки, како што тоа се случува сега во Скопје со работењето на гасната електрана. Така да, кратко речено, изворите се јасни, треба на нив да се дејствува. Што се однесува до вториот извор, вториот извор се автомобилите. Мислам дека најштетен момент беше дозволата за увезување на автомобили кои што имаат мали стандарди во делот на екологијата, тие се евтини, тие се исфрлаат во Западна Европа, меѓутоа, нормално, тие и многу загадуваат и резултатот е оној што денеска го гледаме во Македонија. Што треба тука да се направи? Да, јас го разбирам моментот дека граѓаните немаат платежна моќ да купуваат скапи автомобили и од друга страна пак, ако купуваме евтини автомобили, се случува ова што се случува. Подобро е да ние најдеме начин како да ги субвенционираме автомобилите кои што работат на гас, на електрична енергија, како да најдеме начин да им помогнеме на граѓаните да дојдат до автомобил, ама тој да биде еколошки, а не да биде автомобил 10 години стар, кој што има издувни гасови, кои што се исклучително штетни и тоа не може да се санира таа ситуација. Па јас ќе кажам само еден пример. Ако се откажеме од четири лава на мостот, тоа се 8 милиона евра, тие да сме се откажеле, зборувам, а не треба во иднина, се разбира, тоа да го правиме, тие 8 милиона евра може да бидат добра субвенција за граѓаните за користење, нели, за поддршка во купувањето на нивните превозни средства. Еве, јас во тој правец го гледам решението како полека да се исклучуваат овие превозни средства кои што прават голема полуција на ПМ честици. И нормално, третиот сегмент, индустријата, само сакам да ве потсетам дека истрајавме на определбата да Југохром не биде пуштен без да се изгради филтер и таа точно истрајност, и јас одржав повеќе разговори во текот на првите месеци од владеењето на оваа влада и се договоривме со инвеститорот дека таков филтер ќе биде направен. Тоа е многу битно, пред се заради Тетовскиот регион, кој што исто така многу изложен на загадување, еден од најзагадените региони, нели, во Македонија, па еве, тука сме рекордери и во светот, за жал. И тука, значи, во делот на индустријата треба да нема алтернатива и толеранција во делот на издувните гасови. И тука мораме да го решиме проблемот секаде каде што не е решен. Југохром ќе биде еден добар пример, тој филтер веќе се гради, а истото мораме да го решиме и со енергетските објекти. Тука не мачи проблемот со Рек Битола. Тука имаме еден сериозен проблем со еден договор кој што е од 2012 година, каде што котлите биле реконструирани, меѓутоа на екологијата не се мислело, но тука има и уште поголем проблем, што перформансите што тие котли треба да ги постигнат од енергетски аспект не се постигнати, а 65 милиона евра се потрошени. Тоа ќе биде еден од најголемите предизвици да се разреши, а и нормално тука веројатно ќе следи и судски спор, а институциите ќе си ја завршат својата работа во делот на истрагата и во делот на одговорноста. Кратко речено, да се дејствува, значи, на изворите, све останато е само санирање на штетите, кое што нема да биде доволно, мораме да дејствуваме на изворите, греењето да го замениме со поеколошки горива, автомобилите да субвенционираме и да овозможиме граѓаните да купат автомобили кои што нема да прават полуција на издувни гасови со ПМ честици, а за индустријата да има нулта толеранција во задоволување на еколошките стандарди.